Здравствените власти ќе седнат на состанок со родителите, кои одбиваат да ги вакцинираат децата и ќе ги спротивстават ставовите со нив. Ова следи откако повеќе од 1000 родители во земјата потпишаа писмени изјави дека не дозволуваат нивните деца да бидат имунизирани со било која вакцина, па и со МРП против малите сипаници во време на епидемија. Министерот Филипче е оптимист дека ќе ги разубеди родителите кои се сомневаат во ефектот на вакцините. Секој граѓанин заслужува да дојде да дебатира. И ние имаме сериозни контраргументи на нивните сомневања и ќе го направиме тоа. Луѓето сакаат да донесат и некои експерти од странство кои што ќе презентираат некои аргументи во нивна корист, спремни сме и на тоа. Значи спремни сме да се соочиме и да ги увериме дека тоа што во што се сомнева навистина не е така. Од здравствениот инспекторат пред само неколку дена кажаа дека ги имаат собрано сите изјави на родителите кои не сакаат да си ги вакцинираат децата. Тие кажаа дека со нив ќе постапуваат построго и ќе ги казнуваат парично. Ќе бидат повикувани на поравнување. Тие родители кои нема да се појават, за нив ќе следува прекршочна пријава во суд кој е надлежен за таа општина. Епидемијата на мали сипаници веќе половина година трае на територија на целата држава. Тоа ги натера властите да не дозволат невакцинирани првачиња да се запишат во училиште. Документите им ги примаат на разгледување, но без полни вакцинални картони нема да ги распоредат децата по одделенијата од септември.